од страна на опозиција ќе заврши во 14 часот. Благодарам, почитувана потпредседател, представници на владата, министри. Овој инструмент на опозицијски пратенички прашања овој пат го користиме за прашања кои што фермерите, но и кои што во подолг временски период, помина една година, во кој што чекаме што ќе се случи. Нови програми, нови мерки, нови политики, ветувања од програмата на владеачката коалиција и едно резиме, еден подобрување на состојбите и работите и земање во предвид на она каде што имаме соодветни проблеми или каде што владата ветеле едно, а воопшто тоа не се случува. Една година во кој што, да не зборам што се направивме од 2017 до 2018, да не биде тоа злоупотребено, меѓутоа период во кој што требаше да се види нова енергија, нови мерки, нови политики и тоа ќе беше од интерес на сите, заради тоа што тогаш ќе се вратише и вербата кај луѓето во целокупниот сектор. Но една година нема ниту една нова мерка, нема ниту една нова политика, нема ниту една нова програма. Значи, ни мерка, ни политика, ни програма, односно повторување и континуитет на политиките кои што сите беа критикувани и за кои што може исто така да збориме многу, како беа критикувани зелената нафта, интервентниот фонд, школски шеми, модел на субвенционирање на тутун по класи, национални саеми, големите проекти кои што започнаа во Министерството, дури и креативите на Министерството се исти, не се промените од предходно. Јас тоа го поздравувам. Случило дека тие мерки и политики кои што се од полза на граѓаните треба да продолжат. И ние еднаш држава ќе бидеме која ќе престанеме како во 90% од областите да плукаме по се оно што некој претходно го правил и дека се од нас почнува и се почнува од нула и ќе измислуваме повторно топла вода. Односно кога ќе почне да ги продолжуваме континуитетите на политиките. Но имаме многу враќање назад. Имаме многу укинување на мерки и програми. Го укинавте моделот за субвенционирање, кој што обезбедуваше за прв пат модел на субвенционирање не на сите 85 култури, туку на одредени 25 култури кои што се битни во 100% поддршка, најголемата критика од сите страни. Авансната исплата која што за прв пат до крај на годината земјоделците добиваа субвенции. Овој модел представуваше елиминирање на сивата економија, а сега со враќањето на стариот модел немате нов, туку го враќате стариот, повторно се зголемува просторот за сива економија и го укинувате моделот каде што сите 30 години, а најмногу и новинарите и стручните, дајте да знаеме за што плаќаме, дајте првин да се евидентирате производството, да се знае за кое производство се плаќаат субвенциите. Не, сега се враќаме по старо, ги намаливте субвенциите кај кравите од 12 на 8, нема акредитација една година на ниту една нова мерка од ИПАРД, укината е мерката за предадено јагне во кланични капацитети, која е одлична и перфектна според и земјоделците, и сточарите и нас, укината е програмата за мали семејни најголемата реформа за која што сум спремен до крај да ја борам, укината мерката за ситниот ориз, имаме огромен број на неисплатени субвенции, меѓутоа тоа го оставаме да тече во континуитет. Нема ниту една нова мерка во програмата за рурален развој. Објавена нема ниту една нова мерка. Имаме само 6 повици во една година, а сме имале 18 повици во претходни години годишно, но направивте една работа. Го покачивте лимитот за големите компании, како од времето на Груевски. Наместо да го намалиме и држиме на 300.000 евра како што беше, го зголемивте на 1 милион евра и знаеме колку и кои компании ќе добијат огромен износ на субвенции. Има многу работи, нема ниту еден закон реформски во собранието. 30 закони чекаат во работните групи на Министерството. Во претходниот состав кажав дека заеднички донесовме многу закони, меѓутоа овде една година чекаме еден реформски закон да стигне од сите оние закони кои што се во процедура. Затоа прашањето ми е до министерот, ги знаеме и новите индикатори и резултатите, падот на откупот кој што се случи, да не калкулираме со бројки,
прашање прифаќајте очекуваме нови мерки и политики. Значи да, треба нови мерки и политики, кога тие ќе се очекуваат, а нема да се подпираме само на сите оние реформски политики кои што се донесени во претходниот период. Второто прашање се однесува на програмите за зелена нафта и здрав оброк. Има неколку може да видите дека овие две мерки и програми сериозно ќе бидат модифицирани. Дека овие се први изворни мерки на СДСМ од програмата од претходниот период. Веливте дека сериозно ќе бидат модифицирани и зелената нафта, каде што 100% исплаќаме кон земјоделците, добра европска на која што и наоѓате мани, а тоа е за потикнување на потрошувачката, односно здрав оброк за децата во училишни градини. Подобра европска политика од ова, која што успеавме системски да ја решиме и воспоставиме, и сметам дека треба исто така да биде продолжена. Меѓутоа, се реализира тоа што го велите. 15 април е рокот законски во програма за објавување на едната програма, не е за набавка на овоше во градинките. И еве ги двете програми во 24 и во 25 година, нема ниту еден збор променет. Ни програмата која што сме носиле тогаш, ни оваа програма која што ја предлагате сега. Значи, нема никаква измена во програмата, меѓутоа, ајде, не направивте измена, меѓутоа, биде донесена заради тоа што ќе треба и кајси, и круши, ќе треба и сите оние производи кои што се наведени во програмата, а за кои што не знам дали ќе има време буквално да бидат реализирани. Еве уредбата за зелена нафта, каде што велевте дека драстично ќе биде промената оваа мерка на Социјалдемократскиот сојуз, а 50.000 земјоделци ја примаат. Еве уредбата од 24 година, страна 27, еве уредбата од 25 година, страна 27. Нема ниту еден збор, истата страна е 27. Се е препишано од минатата во оваа година и нема ништо променето. Меѓутоа, дали во август и септември ќе ги добијат земјоделците токму овие зашто кога почнува сезоната, кога ќе биде берба и во воштарство, и во лозарство, и во сите сектори, тогаш ќе бидат потребни, нема да им бидат потребни зелена нафта. А бидејќи не би објавена, а бидејќи ги знам роковите, прашањето е дали земјоделците навреме ќе добијат картички за зелена нафта, знаеме колку фирмите ќе бараат време да се испорачат, знаеме кои се законските прописи и дали учениците ќе биде реализирана оваа програма за здраве, навистина европска и реформска. Третото прашање е оно што денови ќе биде актуелно, има мониторинг мисија на ИПАРТ. ИПАРТ 1 беше тотално неуспешна. Соопштението на актуелниот директор на платежна агенција, еве да не се служам јас, на 12 декември директорот на платежна агенција објавува соопштение во кое што вели гласени за лидери во регионот во имплементација на ИПАР 2. И благодарам на тие признани и честитки заради тоа што целиот тој период бев министар кога ја во ИПАР 1 во претходниот ваш период 51 милион евра европски пари се исплатени според овој директор на платежна агенција во овој период за ИПАР 2, но имаме една катастрофа во ИПАР 3, за жал. Наместо да се фокусираме на грантовите кои што не доаѓаат од Европската унија, а ние сме направили точно знам формулата како се пресметува тоа што треба да го добиеме во наредните 7 години за руралниот развој кој што се инвестициски програми од Европската унија за ИПАРТ. А оно што се случува во моментот овие денови е сериозна закана дека со преместувањата партиски кои што се прават во платежна агенција, со партизацијата во таа институција, со неажурноста на директорот, со буквалната непосветеност на ИПАРТ, ќе праша. Со сите слабости кои што Европската комисија ги констатира, има извештај и ние комуницираме со Европската комисија, овде се среќаваме со нив и се чудат како може од земја лидер сега да бидете земја која што сериозно доаѓа до загрозеност. Не дека нема нови мерки, него имаме сериозна загрозеност во самата акредитација. Ова беше една од најуспешните
100 договори повеќе имавме подпишано од сите земји од регионот заедно. Тоа го направија професионалците во финансии, во СЕП и така натаму. Прашајте ги вашите луѓе во Министерство за финансии, е најуспешната компонента од сите компоненти во државата. Прашањето ми е колку е досегашната исплата од ИПАР 3 во ова програма.